Благодарам, подпредседателке. Почитуван колега, внимателно го слуша вашето излагање околу професорот Трајко Славевски. Не знам дали на моменти го браневте или упорно го критикувавте. Последново нешто што го кажавте дека е возможно да бил избран подобар кандидат, баш ме интересира по вашите критериуми кој е подобар кандидат. Многу ме интересираат критериумите што за вас би било подобар кандидат. Бидејќи досега се истакнувавте со страшни кандидати како политичка партија, па можевме како луѓе да видиме што за вас представува добар кандидат. Гледам дека многу се истакнавте при кандидирање на луѓе во Републички судски совет, на луѓе кои што ги предложивте во Совет на јавни обвинители и слично. Кандидатите ви беа безпрекорни, па сега кандидат како професор доктор Трајко Славевски за вас е недоволно добар кандидат да биде на оваа функција. Човек кој што 40 години работи како професор, поголемиот дел од вас кои што имаат завршено на факултет, токму од него и студирале. И сега е многу некоректно за таков човек да искочите и да кажете, видите, овој не е доволно компетентен, ние би дале подобар предлог од него. Меѓу другото, јавноста треба да знае дека гувернерот не раководи самостојно со Народна банка. И вие тоа добро го знаете, меѓутоа никако да го потенцирате. Со Народната банка, согласно со закон за Народна банка, раководи Советот. Така ли е, почитуван колега? Ева сега, ајде вие кажете ми, ако ова е предлог на председателот на државата, имаме тројца вице-гувернери кои што ќе бидат предлог од идниот гувернер на Народна банка. Неизвршните 5 члена кој ги предложи? Дали ги предложи владата во која што вие бевте член, односно владата на Социјалдемократскиот сојуз и на ДУИ? Дали вие тогаш го предложивте Никола Поповски, почитуван колега, се сеќавате? Сега Никола Поповски ви бил адекватен предлог за да биде дел од Советот. Ама Трајко Славевски ви е неадекватен предлог. Не ли е ова малце контрадикторно што го зборувате? Почитуван колега, со човек со кој што сте биле заедно на дебати, со кој што велите дека разменувате економски мислења, да излезете овде да го критикувате и да кажувате дека вие имате подобар предлог, навистина е срамно. Навистина е срамно. Околу политичкиот дел ќе оставам, бидејќи сум пријавен и за говор, па тогаш ќе кажам она што јас го сметам како веродостојно во однос на ова прашање. Меѓутоа, почитуван колега, се истакнувавте до сега со кадри. Ве молам, немојте више вие да предлагате кадри. Доста ни од кадрите кои што вие ги предлагате. Стварно доста е на цела држава. Благодарам.